Низ оваа емисија Астрорум поминаа многу соговорници од различни области, но досега не сум имала прилика да разговарам со едно дете, вечно дете, но искусна актерка која што не можам да верувам дека кон крајот на минатата година и официјално се пензионираше. Иако уметниците никогаш не се минуваат во пензија, таа е навикната да работи од најмали нозе, од детската радиодрама, да напредува во кариерата низ сите скалила, иако ние ситните луѓе сме секогаш сапени за несериозни, недоволно зрели, возрастни и стари, сепак сметам дека биографијата е навистина богата и нешто што секој може да се горде. Јас вечер ви посакувам добри дојден на нашата истакната актерка, режисерка Снежана Конеска Руси. Добре дојдовте. Добре ве најдов. Малку ми беше конфузна најавата, но се ми паѓа на памет, се сеќавам на вас и од телевизиските екрани и го слушам вашиот глас постојано и се уште како организатор, режисер на различни видови на представи, особено во последно време на оние на кои што им е најмногу потребна помош. Вие сте една многу хумана личност, но како се вели, да почнеме од почеток. Кога почнавте да сваќате дека вашиот глас има таква моќ кој што може да го врти вниманието и при првото изговарање на првата буква, кога свативте дека имате актерски способности и кога конечно решивте дека тоа ќе биде ваша животна определба? Па веројатно просторот каде се наоѓаме сега ме тера веднаш да одговорам дека како најмала сум се обидувала да читам и да раскажувам, а кому? На своите соученици или на децата кои што живееа во населба Пролече, во зграда 15-та. И едноставно овие книги ме потсетуваат на тоа детство, како сум се враќала од библиотеката со веќе земена книга, прочитана по пладнето, и веќе вечерта на скалите во ходникот. Во зградата јас ја раскажував приказната. Дали една, дали две, дали три, колку што ќе сакаше публиката, односно моите другари од населбата. Така што покрај игрите надвор, ова беше веројатно најинтересната игра во која јас уживав и едноставно сметав дека можеби тука нешто има. Што е тоа зацкриено, што е таа магија што ја поседувате, што можете да ги вклучите и сите околу да ве слушаат пред се, а вие сте најмали од нив. А потоа училиштето 11 октомври го трасира некако мојот пат, бидејќи јас говорев српски, дојдена бев од Ниш, од Србија, и во училиштето, и тука во населбата, малото српче, беше малку чудно, и затоа моите наставници, посебно ќе го истакнам Александар Бошковски, наставник по македонски јазик, кој што веројатно предизвика кај мене да ја научам пред се граматиката на македонскиот јазик, и секогаш ме оставаше со оценка 4 на 5, за на крај да добијам петката кон која стремев. А потоа се приклучи тука и Грозда Данова, која и ден денес ја споменувам, како наставник која ги организираше сите можни приредби во училиштето. Така што Снежка беше главна глумица, дали Пепелашка, дали Снежана, дали Сибирка, дали Ема во Чичотомовата колиба. Мислам дека се нешто изиграв. Единствено што не можев да играм беше во слетот. Зошто? Тогаш имаше многу слетови. По повод 25 мај, цело Скопје и сите други деца, ученици,
Со своите наставници подготвуваа слетови на плоштадот Македонија. А заради својата височина, зошто? Како може поинаку, сите мора да се високи. Но секогаш имаше една што е последна во редот, но затоа пак бев прва на самиот плоштад, заедно со едни мои колеги, Ристе Талаганов, Димац Митковски, со кој подоцна продолжи во детската радиодрама и едноставно бев еден прекрасен водител. Веројатно благодарение на својот глас, благодарение на својот говор, умев да читам брзо, течно, прима виста, значи без да правите погрешки, и се снаоѓа во таа улога добро. И затоа патот ме однесе во Нерези. Ја открив старата куќа, урната после земјотресот, негде кај хотел Јадран, мислам така се викаше тој хотел тука во центарот. Тогаш беше некоја полубарака, полузграда и го гледа во живо оркестарот како свират. И за мене Програма во живо, да. Програма во живо, тоа се одеше во живо во радиото. И веднаш го видов тој интересен автобус, кој што беше некоја донација од италијанците. И така заминав на првата аудиција во радиото. И нормално, Кој беше од другата страна? Кој беше зад во комисијата? Во комисијата беа Спасен Нелов, Миодраг Шаурек, Благој Андреев, смислам, и многу други од радиодрамата големите, Цветанка Трпкова, Зорица Георгиева, Таска Балабанова. Така една екипа. Началниците не ги паметам сите кои беа тогаш, но така високо ерудирани, едуцирани луѓе. И тие, ако ме видеа дека сум толку малечка, го чуја мојот глас на микрофон, мораа да стават пак скалички, за да се поткачам да стасам до микрофонот. Зато и ние овде седнавме, ако има потреба. Да, точно така. И ова не ми е, што велам, ново нешто, затоа што и промоциите на книгите, посебно раскази, па и романи се на авторот Владо Плавевски, овде се изведувани и овде така беше промотор Снешка. Бидејќи тоа беше и наше мало тогаш и едноставно многу приказни од неговите се дело и од мојот живот. И детски и младешки. Колку представи поминавте, односно поминаа низ вашиот говорен апарат во детската радио драма? Дали некогаш броевте? Не, мислам дека не броевме. Едноставно во театар ме научи Кира Андоновски, актер, мој колега, да ги забележувате премиерите и да ги пишувате годините. Се покажа дека тоа било добре дојдено за не да се фалите, ами едноставно да видите што е тоа што оставате зад себе. И едноставно, бавејќи се со оваа професија, треба да сватите, јас сум сватила, секако тврдам, дека јас само продолжувам нечие дело и затоа бев многу радосна кога игра во ТВ драмата Македонска крвава свадба со Илија Милчин, со Цветанка Јакимовска, затоа што тоа беше нашата претходница и јас најдов тука многу допирни точки со се мојата работа, со се мојата професија, со се мојата љубов кон јазикот и пренесување на тоа дека не почнува светот од мене, ами напротив, должна сум и јас да го пренесам. Имавте ли некој посебен идол, пример, бидејќи денес младите можат слободно да кажат дека пред себе ја имаат каријатидата на македонското глумиште, вие имавте ли корифеи каријатиди во тоа време? Сакавте ли некого да имитирате, да се угледате? Не може така да го лоцираме прашањето, затоа што секоја представа што сте ја гледале ви останува во главата една запечатена слика или може би впечаток од еден одреден актер. За мене и ден денес сликата од представата за Идисонце на Бранко Ставрев, во која играа Шишков и Цветанка Јакимовска како брачен пар, и ден денес ја имам пред своите очи во својата глава и сметав дека можеби сум јас продолжение на актерската игра на Цветанка, бидејќи и таа во својата кариера ги имаше одиграно сите машки улоги, како што и Снешка продолжи по тој пат, благодарение нели пак на својата става се вели тоа. Физичките предиспозиции, предности. Точно така и едноставно имате време и да бидете дете, да бидете девојче, па девојка, па жена, па мајка, па и да стасате до баба. Па и кралот Кускуле први. Да, точно тоа се веќе тој дел представи за деца, каде што активно со Чоревски, со Дади, со многу колеги од драмскиот театар, успеавме да се консолидираме и да иницираме создавање на театарот за деца и млади.
Вистина, да. Вие сте целиот работен век, би се рекло, во Македонскиот народен Да. театар. Предпоставувам, сте глумели и во другите, кога сте биле повикувана. Помислувавте ли да отидете од тој амбиент? Таква сте по природа, да сте лојална, да не сакате да правите промени, или едноставно не моравте да размислувате, се нижеа улогите, успесите? Не е тоа главната причина. Мислам дека јас веќе направив една промена во својот живот, во смисла на уметноста и на својата дејност од Македонската радиотелевизија, каде што бев редовно примена од 73-та година. Тоа Работев не го како знаев, дека беше презентер, редовно вработување? да, како презентер на радиоемисиите, на вестите, пладневен, вечерен, како што ми беше смената, а исто така и водител на Бранови на младоста, познатите со Чолович, уредник, со многу мои колеги, Кире Печиаревски и останатите. Така што долг период со Иван Антонов, со Оливера Попанкова, со Лилјана Стоилковска, со Благој Крстевски, со многу, мислам, спикери, со работници, Миле Попов, Симон Беличанец. Тоа беа мои учители кои што ме внесоа некако по таа трака да можам да се совладам себе си како дете, да ја воспоставам својата долна лага, да можам да ги користам тие елементи и да можам да допрам до слушателите само со глас. И веројатно дали се заситив од таа шема, се вели тоа, секогаш морав да користам утрински емисии, а тие почнуваа рано наутро во 6 часот. Тоа значи во 4 часот ќе ве земеше кола од дома, ќе ве однесеше во радио, ќе отворевте програмата, почнува емисии на албански и турски јазик, за подоцна да почне програмата на македонски јазик и така до 9 часот. После тоа продолжувате на факултет, односно на академија за глума. И едноставно останав таму 6 години скоро и веќе 80-та година се префрлив во Македонскиот народен театар, така што мислам дека промената за мене беше веќе направена животна, затоа што не сакав да живеам во одредени рамки, во смисла временски рамки, ами напротив, оваа професија дозволува поголема слобода, не само во однос на времето, ами и во однос на задачите што ги имате, така што мислам дека тука се најдов, се вели тоа себе си. А потоа тие промени што би сакале и глумците да ги имаат постојано, мислам дека ги надополнував со своите гостувања во театрите низ Македонија. Јас пред да почнеме да ве прашувам за улогите што ви остави најголем впечаток, можеби ви остана нешто што не сте го направиле и можеби има уште шанса да го направите, да ве вратам во студентските денови. Добре. Многумина ги памтат студентските денови како едни од најважните. Дали таму имавте, бидејќи во радиото веќе имавте своји учители, луѓе Така, што да. веројатно и би ги смениле погледите на светот, како беше да се студира глума? Па можам да кажам дека необично, бидејќи веќе трасирана по одредени патеки, тешко одеше, што велам јас, тоа учење, студирање да го крстам, бидејќи тешко ги прифаќав задачите или се противев или се инаетев, се вели тоа. Но веќе сте биле звезда. Оправдано. Не се вели звезда, ами едноставно сметав дека можеби тоа не соодветствува со мене, дека нешто подлабоко барав, а не знаев уште што. Меѓутоа тука благодарение на Благој Корубен, професорот, на Илија Милчин, Вукосава Донева, Илија Джувалековски, еден куп така баш онака добри и актери и професори, успеавме да отвориме и некое ново поле, се вели тоа. Така што јас сум завршена 75-76 година во класата на Владимир Милчин, тоа му беше прва класа на Владимир, после неговото дипломирање, и 4-та година кај Љубиша Георгиевски, бидејќи Владе мораше да замине во армија, да отслужи воен рок. Така што сме некако таа генерација, некоја мешавина се вели тоа, што значи уката ја добивме од Владимир Милчин, заедно тука големо влијание имаше стариот Милчин, кој што мене ме испрашуваше на начин на разговор, а не на испрашување на лекции. И едноставно моите колеги студенти велеа, чувајте, ја снешка последна да полага, оти сите ќе паднеме. Тоа беше главното. И понекогаш тоа го дозволуваш, понекогаш не, и едноставно се пробиваш затоа што работиш по свое, се вели тоа, така бев своја, на свој начин. Кога конечно ги завршите студиите и влеговте во театарот, имавте некои очекувања, сакавте да се профилирате во некои улоги или едноставно оставивте и повторно ли беше
физичкиот изглед лимит за вас? Ви требаше ли долго време да се наметнете? Па не, мислам дека тогаш не си доволно свесен за тој дел. Едноставно влегуваш во некоја нова територија во која очекуваш дека секој ќе го цени тоа што го имаш, бидејќи беше период на културни вредности, на ценење на вредностите и едноставно бев апострофирана од многуте критичари тогашни како еден чуден, се вели тоа, пример на јак темперамент, изразит темперамент, чистота на говор и едноставно многуте критики што ги имам зачувано до 95-та година, до тогаш некако постоја и јавно. Можете тоа слично да го прочитате и едноставно тоа можеби ви дава, што знам, поголема храброст да продолжите натаму. И едноставно тоа да го пренесувате и на други, затоа што многу луѓе Не знаат да го... не умеат, не знаат, некако повладуваат на своето. Нели, од која страна доаѓа, полесно му е да се ориентира на својот дијалект, на својот јазик, а ова си има некако своји норми, што за мене беа нормални, не беа норми. Вам не ви беше доволно образованието за актер, продолживте и вие сте и по диплома и режисер. Да. Од каде самата работа ви налагаше дека имате потреба да се дооформите, бидејќи сами кажавте, имате такви можности, имавте прилики да организирате, да координирате представи, уште тогаш пројавувавте таков интерес. Па, мислам дека сум имала можеби премногу голема активност во себе, движечка сила имам, па веројатно и ден денес, но кога бев именувана за директор на драмата на Македонскиот народен театар, едноставно успеав да ја видам другата страна на сцената, која што ме натера да размислувам што е тоа што публиката очекува од нас, а што тоа ние како актери па секогаш предаваме, да. И мислам дека тоа можеби е главната причина што јас се запишав на надвис. Можеби една од причините, веројатно втората, да се истражите себе си, бејќи од секојаш сум го знаела целиот текст на памет на сите актери, не само својата улога. И едноставно сум им додевала можеби на режисерите со своји забелешки дека тоа треба вака да биде решено, тој треба од таму да излезе, од таму да влезе, клучот на представата е ова и така натаму. Веројатно сум била издодевна помалку. Да сте биле во музиката, сигурно до денес ке бевте диригент. Тоа сум била и во основно училиште и тоа, затоа што така сум малку надарена со слухот. Така што и тоа треба да има иманентно на актерите, иако денес сведочиме дека не секогаш и не сите актери поседуваат слух. Мислам дека овој период имаме доволно актери кои што поседуваат и такви, да, затоа што се подготвуваат и проекти кои што бараат да бидете, значи, физички активни, да бидете говорно солидни, а исто така да бидете и музички надарени. Затоа што многу што велам често се случува текстот да ти е не само недоволен, ами напротив да станеш додевен, ти мора да преминеш во музичка партитура. Тогаш си го постигнал ефектот. Ја проверив и вашата филмографија и таму има доволен број единици. Дали мислите дека имавте доволно време да се посветите и на сликата? Не сум сакала многу филм, затоа што тоа за мене е едно друго искуство во кое што јас немам доволно нерви да одседам за да се направи кадрирање, па 100 пати да се повтори истото. Едноставно јас сум различна на секоја изведба во театарот. Јас сум како Чоре, отприлика тој се најдовме во една представа Црвен капа, каде што импровизиравме, па не знаеме кој најмногу импровизира, дал тој или јас. Некогаш попуштав јас, некогаш тој, и едноставно ние не умееме да бидеме баш така константно повторливи. Така. И од тие причини веројатно заради својот темперамент, заради своите гестикулации, претпоставувам дека тоа не е моје поле и јас на време тоа сум си го осознала и сум се свртела како активност повеќе на театарот. И оттаму и доаѓа и режијата, оттаму доаѓа и мојата соработка со другите невладени организации, здруженија на граѓани, па наши представници овде еврејска култура, што викам еврејска заедница на Скопје, Црвен крст на Скопје, па Црногорската заедница, па многуте заедници во Македонија на кои што јас сум им помогнала сценски да го оформат својот настап. Бараат ли луѓето помош? Свесни ли се дека и во другите професии, затоа што имаме впечаток дека многу малку сега од телевизиите извира правоговор, дека многу малку луѓе водат сметка,
и уредниците и собствениците пак тие никогаш, но вака во јавниот живот дали има луѓе што се свесни и бараат помош за да го подобрат своето Значи, представување? веднаш ќе ти кажам, никој не бара помош, односно никој не прашува ништо, бидејќи денеска секој се знае. Јас денеска ја поздравувам таа конференција што се одржа од Институтот за македонски јазик, кој што конечно се сети, нели, да го искаже и своето знаење и потребата, да ја наметне потребата од користење на стандарден литературен јазик на јавните личности. Вие дома и на улица може да Да си си ги негувате говорите диалектите. како сакате, па дури и скопскиот да го преферирате. Меѓутоа, ако сте новинар, ако сте јавен, па дури и ние како актери, нели, кога настапуваме и кога се изразуваме без научен текст, нели, мора да се придржуваме кон некои основни правила. Оти така го учиш и својот внук, и своето дете, и децата каде што одржувам часови, на тој начин ги подучувам. Низ игра, не намерно као, нели, лекција, ами низ игра да ги научите што е правилно. Јас и ден денес кога ќе чујам превод или кога ќе чујам водител, презентер на вести, ти благодарам на тебе, мислам дека најголемо превртување доживувам на цредата. Никаква професионална дистанца, ниту почет. Не е тоа дистанца, ами напротив, тоа е грешка јазична, катастрофална. Тука имате примена на мене со заменска форма ти. И сите ќе речат, тај Снежка не дави, нели? Но јас морам да го апострофирам. И ако слушателите се јавуваат на телевизија да кажат за овој или за оној, просто некојаш ќе се натерам да им кажам да не преведуваат на мене и на тебе, ти се заблагодарувам на тебе, или на тие што говорат јавно, да не го употребуваат тоа. Тоа порано го правеше Стефан Зиглин во македонската радиотелевизија. Не смееше ни еден новинар да прочита свој текст на радио, доека тој не го лекторира. И се држеа обуки, и новинарите доека не научат јасно да се изразуваат, немаше пуштање во етер. Тоа беше закон. Така, Вие сте мама прасе во Пепа прасе? Нормално. Мама и баба и така, да. Тоа е единствениот цртан што мојот син сака да го гледа на македонски, што е синхронизиран на македонски, зашто другите вистина не се ниту мелодични, децата се многу Се морам да ви сензитивни. откриам. Тие беа правени серија за HBO. И тоа требаше да помине, неколку проекти имаме снимено, за подрачјето на Македонија. Меѓутоа, кога установија дека е мало подрачје од неполни милиони кусур, тие го прекинаа тој проект и оттаму сега имате само неколку добри, а другото е колку да помине, бидејќи така се поминува овде во животот. Вистинска штета, зашто децата гледаат на други јазици, на соседните земји повеќе, зашто ними музикалитетот им значи. Зошто кај нас, еве, вие сте еден типичен пример кој што може да помогне во таа област, зошто немаме обука за синхронизирање, особено на детските? Не можете да имате обука, бидејќи самото на синхронизирање чини, а тоа нема кој да го плати. Затоа немате ни македонски народни приказни, затоа што никој тоа веќе не го плаќа и не се снима, само се репризира. Затоа имате во живо емисии, каде што ќе се јават слушатели и тоа трае по 2 сата, мене ми е веќе злодевно да слушам. Ефтина програма, да, така, тоа не чини. Јас сум сведок кога имало театарски хроники на телевизија. 7 дена трае театарот, театарските игри на Војдан Чендорински во Прилеп. 7 дена имате секоја вечер хроника. Како поминале разговорите за представата, какви искази имаат актерите, каков исказ режисерот и какви искази публиката. А ја денеска јас гледам и нема што да гледам. Тоа е страшно. Со вашата богата биографија, за среќа, во тоа време, да кажеме, најплодното, што постоеше и театарска критика, па вие можете да најдете во исечоци од весници, така, доколку ги чувате, да прочитате, тоа да ви е коректор на вашата работа. Колку ви значеше критиката за понатамошно напредување? Знаеш што има и тука разлика. Рецензенти треба да се викаат тие што рецензираат одредени дела, како што имате за музичките и така натаму, така би требало и за театарски. Да. Денес. Сега ние сите ги воопштуваме и велиме критичар или критика и едноставно самиот збор кажува дека тој мора да критикува одредени работи во представата.
а порано рецензентите, значи, се осврнува на целата представа и евентуално тоа што му оставило Истакнува впечаток. позитивни и негативни. Но во да. секој случај, да не шириме муабетот, кажуваме дека и најлошата критика била предизвикувачка, значи иницијатор била да ти размислиш што е тоа што некој не го видел, а он го видел, а ти можеш да го подобриш. Значи тој те тера на друг тип соработка, повисок степен или понизок, не е битно, но наоѓаш некој пат каде што ти можеби не си го открил тој пат. Одиш по некоја друга патека. Така што јас сум благодарна и за најлошите критики што биле давани. Јас ги чувам и тие. Има Лилјана Мазова, татко и на Лилјана Мазова, прекрасна критика, златото не е се што сјае. Еве и ден денес насловот го паметам за својата монодрама Ана Франко, режија на Виолета Џолева. Он се осврнува на се и кажува колку сме биле успешни, колку сме работеле и има една реченица која јас умеам да ја прочитам, дека не е злато се што сјае. Значи нешто сакал да каже. Ние можеби сме биле амбициозни, сме сакале ова, ама нешто тука можеби не сме довршиле. Така, Ристо Лазаров исто пишуваше, Петре Бакевски исто пишуваше за нас. За мене има пишувано Сретен Перович, како што патувавме по Југославија, со зидот водата и така натаму. Така што интересни написи имаме, ги чуваме едноставно, ќе ги предадеме во архивата, ако и архивата се чува, нели? Бидејќи имаме сознание, знам дека не се чува. Од Македонската опера и балет се фрлија многу архивски податоци за македонската народна, нели, драма и за театарот. Злостарство. Така. Исто и во македонската радио телевизија, така се изнесува со боксови архивирани материјали, ништо не ме изненадува. Секој сака да каже дека од мене почнува светот. А мојот професор од надвис велеше: Снешка, да те однесам на Тибет и на некоја планина таму. Зошто да ме носиш таму? За да се качиш таму и да видиш колку си малечка, дека си ситна како зрнце песок. Викам, па јас тоа го знам, викам, јас така и се чувствувам, викам, без да се качам на планина, јас вака се чувствувам. Но, викам, има работи кои што јас си ги вреднувам и што велеше Мирко Стефановски. Знаеш ли колку имаш непријатели? Па не знам, веројатно. Ама многу, вика, има, сите ова. Тоа значи дека многу вредам, вика, и така. Така. Да. Може би е безобразно да ве прашам и знам дека во секоја улога сте се внеле до максимум, познавајќи го вашиот карактер и од она што го кажувате и вечерва. Има ли нешто на што сте посебно горди, на можеби некое партнерство на сцена, на нешто што ќе се памети, што било препознаено и од критиката, и од публиката, а и вие што сте знаеле од самиот почеток? Ти велиш што сте се внеле, а јас кажувам или пренесувам дека фактички сме отвориле и ние некоја страна од тој лик. Значи во нас сме си нашле таква странка, таква страница, да. Аспект. Точно така. Така и има многу веројатно ликови во еден временски период, одредуваш една, потоа таа се пременува, но доаѓа нова, но во секој случај јас го паметам Рахим Бурхан, бидејќи прво работев со него една ромска представа, Еѓупка, каде што ја играв главната улога на ромски и на македонски јазик, со која прошетавме низ Јадранското приморје. И тој таму не подучи на некои нешта, чудна соработка, а потоа се повтори во Македонскиот народен театар, каде што 2 недели не кажуваше кој што ќе игра, ами едноставно само не слушаше и на крај дава и кажува: ти тоа играш, ти тоа, и Снежана ја игра најстарата Маргарита. И шок. И моите колеги: како она ќе игра најстарата, она најмала, она најстарата. И јас малку шокирана, меѓутоа во текот, значи во процесот на работата, осознаваш дека имал право што тоа ти го дал. И како течат пробите, Рахим вели: остави ги ти тоа детските представи, тоа цртаните филмови на МТВ. Вредно е, вика, малку да пораснеш. Но јас мислам дека секој човек го зачувува детството во себе и без да сака или да не сака, има делови во себе што тие го тераат да игра, бидејќи нашата главна постојка е играта, не е глумата, значи глума како вештачко покажување на ликот, ами напротив, сега го играм тоа и тоа. И едноставно може би помогнал во таа насока што Снешка може би брилирала со таа задача и ја добила наградата, ја осетила и публиката дека Снешка се поистоветила може би со Маргарита, со најстарата, а покрај мене беа врвни Анче Џамбазова, Јоана Поповска и Синоличка Трпкова. Жените ги победија мажите во таа представа. И јас на тоа бев најдична, се вели тоа.
затоа што навистина се покажа женското тело и женскиот глас најдоминантен над сите машки ликови во целата представа. Жените и денес ги победуваат мажите. Еве, ве имаме вас тука, синуличка, со едни најобични статуси на Facebook, ги победува сите. Значи, тоа влече корени од Да, тоа она и здрава како актерка и тогаш исто доби награда и таа за својата задача, за својата улога. Јас и она бевме баш така апострофирани. Она за млада актерка и јас за главна женска улога. Така што жалосно е што отиде на таа страна како предавач. Јас се испитував и себе си, исто имав потврда за да предавам на академијата, меѓутоа тогаш уште немав 50 години и за мене беше чудно, уште не си ги постигнал како човек работите во животот, а ти некого друг да учиш. И тоа малку ме спутаваше, се вели тоа, ме стегаше да не се определам да останам таму, ами напротив да го подзавршам ова својот дел овде. И едноставно на другите театри низ Македонија сметав дека ми е потребна сила од гости, за да можат да се поиздигнат од својата средина, да не бидат тоа милје. Дали е на Струмица во театарот, таму 5 проекта, во Штип 2 проекта, во Велес 4 проекта, во Команова 1 проект, во Битола 1, само во Прилеп ни еден. Од каде што е по потекло мојот татко. Зошто? Да случаат сака така. Не е ова што велат некои наши соработници дека треба да чекаш да те повикаат. Соработката сега е на друго ниво. Порано имаше кланови, режисерски, така ги викавме. Сега имаме други странки и едноставно така се сведува целиот живот. Изместени се критериумите. Апропо тоа детето во вас, вие целиот живот си го носите и ми се допадна што чинам Бранко Ставрев писмото ви го упати при пензионирањето дека вие како беше во детската за 40 години одбележување со Вишновата градина одбележував јубилеј. Дека како беше влегувате си ја носите детската соба, да. Така е, точно така. И за детските работи баш ги погледнав сите книги што се овде и Билјана Црвенковска е исто мој фаворит, да кажеме. Ги следам нејзините стории, па и видео стории и се радувам што се на македонската радиотелевизија, дека не се само шпански епизоди, ами напротив дека ете има и една македонска сторија за деца. Јас продолжувам со работа за деца. Да, вие работите со оние, споменав на почетокот со децата со посебни потреби и тврдите, и тоа е веќе научно докажано дека може многу актерската игра да им помогне во отворањето, во развојот, продолжуваат и натаму. Тоа треба да им се најде вистинското место. Не фалбата секогаш добре дојдена, ами напротив работата и играта. Тука играта најмногу погодува. Едноставно релацијата тоа дете и јас како наставник, бидејќи не се поставувам како наставник, ами како негов соиграч, тука се постигнува резултатот. И велам нема дигање во небеса, нема пофалби, ами напротив, само задачи давање и проценувате кој, што и колку може. Немаме повеќе минути, вие имате толку да раскажувате за професијата, штом сте толку успешна, верувам дека приватното, семејството, сегогаш тука беше за вас или вие бевте толку вешта па постигнувавте се паралелно? Кога ќе кажеш семејството, сите сакаат и тој дел да го чујат. Јас се повикувам на зборовите на ќерка ми, што велеше нема мајка после 3. А сега ќе ги прашам и младите мајки што прават после 15 часот, односно да доаѓаат дома во 17 или 18. Значи децата немаат повторно мајка. Така што, бидејќи сум била страшно силна како личност и тоа што сум сакала, тоа сум правела, мислам дека тие сите оделе по мојот ред. Редот, веројатно и дисциплината го поставил мојот татко како воено лице и без ред и дисциплина нема ништо. Кога сме кај детската литература, ние сме на вистинското место, бидејќи продукцијата на Арс Ламина е на вистина обемна и мене по соодветна книга од ова на Ване Костуранов Девојче и мече не ми доаѓа пред очи, зашто вие сте вечното девојче и пример како треба да се негува детето во себе. Верувам дека ќе ја прочитате, дека ќе ви легне на гласот и уште повеќе на оние што ќе ве слушаат. Сигурно ќе направам драматизација и ќе предадам пред се на моите внуци, а подоцна и на сите останати деца.
И сметам дека можеби ќе завршам така во еден ваков простор со многу книги. Многу книги. Кога играм со моите внуци, мојот внук играме на буква и тој вели на буквата Б и јас се чудам и тој вели што имаш најмногу во станот? Книги. Библиотека. Библиотека. Е така, ви благодарам. Благодарам.